Покрај главобоката, синузитис или воспалението на синусите е најчест здравствен проблем во пределот на главата. Доколку ненавременно и несоодветно се третира синузитисот или воспалението на синусите, може да доведе до компликации како на горните, така и на долните дишни патишта, односно на белите дробови. Со овие факти ви посакувам добре дојде денеска во Фактор здравје, а темата веќе погодувате, ќе зборуваме за воспалението на синусите или синузитис. Гостинката и останатите детали следуваат по овој прв джингл. Споменатата тема денеска во Фактор здравје синузитис ќе обработиме со уште едно референтно лице од јавната здравствена установа Универзитетска клиника за оториноларингологија, дел од кампусот клиники Мајка Тереза во Скопје, а тоа е примариус доктор Маја Киријас, специјалист хирург оториноларинголог. Добар ден доктор Киријас, и како сте денеска? Добар ден, благодарам за поканата во емисијата. Јас сум супер со оглед на времето дека е врнежливо, не сум депресивна. Да, јас не сум, драго ми е што вашата боја на коса пред си е сјаен, на смевката, очите, и мислам дека тоа ќе допре и до публиката, оние што денес ќе не следат. И веднаш на почетокот да објасниме што се синусите и која е нивната функција во човековото тело. Така. Синусите се шупливи органи кои што се сместени во черепот на главата, односно околу коренот на носот. Ги имаме 4 пара, односно 2 се наоѓаат латерално од носот, тоа се максиларните синуси, 2 се наоѓаат помеѓу носот и помеѓу окото, тоа се етмидалните синуси, 2 се наоѓаат во пределот на челото, фронталните синуси и сфеноидалните синуси кои што се наоѓаат длабоко позади носот. Всушност, сите овие синуси се поврзани и имаат отвори кои што водат кон носот и неретко се пишува диагнозата риносинузит, бидејќи се од нивните заболувања најчесто се од риногено потекло. Тоа значи дека кога постои воспаление на синусите, постои најчесто и воспаление на носот. За компликациите, клиничката слика, видовите и третманот ќе зборуваме во продолжение. Така, ви посакувам убаво да се чувствувате и насмевката и енергијата да ја почувствуваат сите оние кои што се ова попладне со Фактор здравје, а се враќаме или продолжуваме со емисијата по првиот блок реклами. Kurien i nervos të mbingar kuar psikologikisht, ku nuk mund të flini me një fjalë, kurien i në stres, nuk ju ndihmojnë gjithmonë vetëm medikamentet. Përzgjedhja ime, por një kohësisht edhe rekomandimi im, është Vamex. Formul e balansuar në mënyrë ideale e valerianës, barit tabletës dhe sumbullares. Vamexi është zgjedhje për kryer në balafaqimin me mbingarkesën psikologike dhe stresin. Gëzoni jetën, për një ditë të këndshme dhe natë të qetë, përdorni Vamex. Për indikacionin nga përdorimi dhe efektet e padëshiruara, konsultoni mjekun ose farmacistin tuaj. Remedika, prva privatna opšta bolnica. Praše prijatel. Јас сум примариус доктор Марина Поплазарова, педијатар, и целата моја кариера ја посветив на грижата за превенција и лекување на децата. Најсрекна сум кога родителите ги користат моите совети за превенција на болестите. Моја препорака е користење на најдобрата детска формула, формулата за здравјето Гекиц. Добро е Гекиц да се користи во текот на целата година, но најинтензивно се препорачува користење пред сезоната на настанки. Гекиц значи силен имунитет. Гекиц е здраво детство. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете Г132 плюс Натурал. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви го препорачувам на сите, особено на повозрасните. Земете Г132 плюс Натурал. Имајте долг и здрав живот. Јас успеав, следете ме. Стало се вам нечо? Не маже. То праве мазање. Е конопре мазање. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загребање. Побарајте ги во вашата аптека. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје.
Кратко подсетување, денес во Фактор Здравје зборуваме за синузитис или воспаление на синусите со гостинката која што е ваша и само ваша ова попладне, а тоа е примариус доктор Маја Кирија, специјалист хирург оториноларинголог од јавната здравствена установа Универзитетска клиника за оториноларингологија, дел од кампусот клиники Мајка Тереза во Скопје. Доктор Кирија, објаснивте што се синусите и која е нивната функција во човековиот организам, зошто доаѓа до нивно воспаление, што ги иритира или кои се факторите кои што се предиспонирачки за да дојде до синузитис? Најчесто за да настане синузит мора да има потекло, значи може да биде акутно, ако време трајањето на синузитот е, да речеме, еден месец, супакутно ако е до 3 месеци и на 3 месеци хронично. Акутното воспаление на синусите најчесто го предизвикуваат или грам позитивни или грам негативни бактерии, или пак може да го предизвика некоја габична инфекција. Како и да е, акутниот синузит знае да е многу драматична слика, кој што пациентите веднаш може да е во очот со една голема главоболка, тежина во предел на лицето, може да биде јака секреција назална, бидејќи при самото акутно воспаление доаѓа до оштетување на самите цилии во носот, кој што е краткотрајно оштетување, може, рековме, висока температура, меѓутоа, доколку биде нелекувано ова воспаление, може да направи и компликации со тоа што да направи продор кон окото или поради близината на анатомските структури или продор кон мозокот, што тоа може да направи, значи, офталмолошки проблем, а може да направи и менингит скрајде. Потоа постои хроничен синузит, кој што најчесто има потекло од алергиска природа. Најчесто хроничните синузити е кај пациенти кои што имаат алергија на некој алерген. Кај овие пациенти нема така драматична слика, меѓутоа, при преглед може да се увиди дека постојат проблеми и во носот, а и во самите синуси. После ќе кажеме кои се методите на определување на дијагнозата како ја правиме всушност. Да, и оно што сакам претходно да ве прашам, бидејќи зборуваме општо за синузитисот или воспалението на синусите, сите овие работи во однос на акутните и хроничните состојби дали паралелно се однесуваат и на возрасните и на децата, бидејќи вие ги третирате и најмалите. Сите овие воспаленија значи важат и за возрасни и за деца. Оно што треба да се напомене за дечињата е дека кај дечињата од раѓањето постојат максиларните и етмоидалните синуси, додека пак фронтелниот синус и свеноидалните синуси се развиваат од 6-та година па до адолесцентниот период. Така да, доколку се јави детенце на нашата клиника со главоболка, да речеме, која што во предел на челото, сигурно не станува збор за фронтален синузит. Значи, сигурно станува, може би е од да се направи очен преглед или да се упати детето на некој неурологско испитување и така натаму, меѓутоа во тој случај нема потреба ни да правиме ни рентгенска снимка. Потребно е само да се евалуира детето во нашата амбуланта со ендоскопски преглед. И пред да зборуваме за дијагнозата, уште еден аспект во однос на предиспонираноста, дали одредени возрастни категории лица се предиспонирани да го имаат ова воспаление на синуците? Во принцип нема, доколку станува збор за бактериска инфекција. Значи сите сме ние предиспонирани да имаме бактериска инфекција. Еве сега сме во таков период. Нормално. На годината. Значи променливо време, падна нашиот имунолошки систем, значи сето тоа може да биде предиспозиција за да не имаме акутно воспаление. Во однос на хроничните воспаления, кажавме дека се предиспозиени, токму така, пациенти кои што имаат алергиска компонента и повторно станува збор за имунитет. Значи, кога ви имунолошкиот систем паднат, алергиите идат во подем. Дали одреден алерген е најмногу фреквентен или најприсутен од вашето научно и практично искуство? Не би можеле да кажеме дека постои некој алерген кој што е, да, најприсутен, бидејќи различен е, секој индивидуа различна сама по себе. Па дури кога се прават вакцините за алергија, мора точно да се определи на кој алерген е пациентот алергичен за да се направи таа вакцина индивидуално само за тој пациент. И оно што сакам да ве прашам во однос на знаците или клиничката слика, кажавте кои се симптомите во однос на акутните, односно хроничните синузити, кога не е толку драматична клиничката слика, кажете ми кај акутните дали е тоа драматична клиничка слика во смисла дека наеднаш веднаш се јавува или има постепен тек? Кај акутните веднаш се јавува, значи кај пациентите постои аносмија, односно намален осет за мирис. Ова постои и кај акутните, меѓутоа и кај хроничните синузити. Зголемената секреција многу е почеста кај акутните и нормално отежното дишање на нос. Кај хроничните е многу поизразено ова навечер. Значи отежното дишање на нос, додека кај акутните е целодневното. Главоболката и температурата е многу поизразена кај акутните синузити.
пациентите всушност приметуваат дека се како настинати, меѓутоа имате една јака главоболка, кажавме тежина и температурата пред се може да биде еден од знаците, назалната секреција исто така. Битно е да не го занемарат, значи битно е доколку нешто трае повеќе од ден, два, три и со пропратено со секреција назална, да се јави на еден преглед, дали кај матичниот лекар, дали кај оториноларинголог. Што потоа, дали само анамнезата и сите овие клинички манифестации се доволни за да вие диагностицирате и утврдите дека станува збор за акутно, односно ако веќе има хроничен синузит, сигурно тој се третира со години, со оглед на предиспонираноста на алергиите? Значи, да се направи евалуација на пациентот, најпрво ми правиме ендоскопски преглед, значи, на носните кавоми, да се види какви се структурите во носот, дали има пореметување на анатомските структури, бидејќи кажавме дека поврзаноста на синусите и на носот е голема. Односно, самите синуси не може да се дренираат, ниту пак може да се вентилираат, доколку природните отвори кои што водат кон носот се затворени, а може да бидат затворени доколку постојат промени во самиот нос. Односно, задебелување на носната слузница, полипи и така натаму и така натаму. Така да пред се правиме евалуација со ендоскопски преглед, потоа пациентите ги праќаме да направат синусоскопија, можеме да правиме ехо на синуси, рентгенска снимка која што не е многу добро и јасно може да ни ги прикаже синусите и компјутерската томографија која што идеално прикажува бидејќи на повеќе пресици ги прави испитувањата и можеме да видиме дали постои синузит и каде точно постои. Mm-hmm. За момент сакам да ги поканам гледачите на 609-1924 и 609-1925. Доколку има некој интерес од вас, слободно јавете се, поставете прашањето од доктор Примариус, доктор се извинува, Маја Кирија, специјалист хирург оториноларинголог, со која што денеска зборуваме на тема синузити или запаление или воспаление, поточно кажано на синусите. Подсетување за сите јавни и приватни здравствени установи од Република Македонија дека на 323-6601 можете да не контактирате нас во фактор здравје заради остварување на идна заедничка соработка. Го споменавте во еден сегмент имуниот систем, овде сега алудирам веќе и на терапијата кога треба да ја препишете. Дали тоа значи кај некој лице кога е паднат имуниот систем и паралелно на тоа имаме појава на воспалението на синусите, може да се делува со некој додаток во исхрана или не медикаментозна терапија за да се реши проблемот ако е во некоја почетна фаза или рековте за ден два не поминува и тој веднаш се јавува на лекар. Во принцип, значи за да имуниот систем биде на добро ниво, пред се е потребна добра исхрана и правилна исхрана. Апсолутно сум присталица на суплементи кои што се внесуваат, тоа се значи додатни витамини. Дали е тоа германиум кој што ќе го внесете, дали е тоа рибино масло кој што ќе го внесете од сабајле по една лажица. Значи, оно што може да ви помогне за имуниот систем да оди нагоре, како суплемент, секако сум присталица да го земете. Во исхраната, некои периоди, да речеме, и немаме се од исхраната. Меѓутоа, зелен чоколошија, да. Некои знаете дечиња одбиваат тоа да го прават. Во тој случај суплементот многу помага. Да. За да имунитетот остане на добро ниво. Сигурно што е сигурно нови гекиц може за децата да се препорача и да го земаат. И дали тоа значи дека кога имате таква индикација, кога не треба да се препише медикаментозна терапија, со ваква поддршка, односно додаток во исхрана, поддржување со здравата исхрана, може тој синузит или воспаление да помине, доколку станува збор за акутен синузит? Доколку станува збор за акутен синузит, мислам дека во тој случај нема многу да помогне. Меѓутоа, кај хроничниот синузит, многу добро помага доколку имунитетот го одржувате на добро ниво. Значи, во тој случај можете комплетно, бидејќи овој тип на синузит се лечи најчесто со кортико-назална терапија, кортико-орална терапија, антихистаминици. Сето ова можете во одреден период да го зимете, меѓутоа остатокот од времето можете да зимете исклучиво суплементи кои што ќе помогнат за вашиот имунитет. Оно што е важно уште еднаш да напоменеме дека во тој случај тоа хронично таа хронична појава или тоа воспаление синузитис како хронична форма сигурно се држи под контрола и нема драматична клиничка слика и тој пациент сигурно подобро се чувствува во тој случај. Видете, некогаш се потребни и хирушки интервенции. Значи доколку станува збор за хроничен синузит, покрај терапијата која што пациентите примаат, ние гледаме дали по известен период од примање на терапијата кај пациентот постои подобрување или не постои подобрување. Доколку не постои подобрување, во тој случај пациентите се подвргнуваат на оперативна интервенција. Но за таа предлагам да подоцна да зборуваме во вториот дел од емисијата и само кратко уште со акутниот синузитис. Најде да го слушнеме јавувањето и ке се нешто, да повелете. За акутниот синузит многу е битно да се направи исто така микробиолошка анализа. Зошто? За да се утврди кој тип на бактерија постои кај пациентот, за да не се ординира
антибиотик онако од рака, нели? Да, или да она што го знае нашиот народ и многу често алармираме да не се зема на своја рака антибиотик без докажан веќе антибиограм. Антибиограм. Да, благодарам за поддршката и сите овие информации. Досега добар ден, ви посакувам. Дали сте на линија? Ало, добар ден. Добар ден. Добро дојдовте, господи, во Фактор Здравје. Повелете со вашето прашање. Сакам да ја поздравам прво докторката. Благодариме. Овој, имате ли прашање до доктор Кириас? Да. Имам внучиња. Многу често односињата им се затнати. Толку време прима антибиотици. Додека го пие антибиотикот ќе биде во ред, ама по известно време поново се појавува. Испитувано е бактериски, има, им се наваѓа бактерија во грлото и во носето. И тоа е тоа, немаме помош, не знам како да ви кажам. Дали доволно за некој совет, доктор Кириас? Доволно, јас. Ви благодарам, господја, за прашањето. Знаете како, секој субдозирање на антибиотик или неадекватен антибиотик или антибиотик кој што да речеме послаб, подобро да не го давате, подобро да дадете појак антибиотик кој што ќе трае пократок временски период во лечењето и ќе даде добар резултат, отколку да дадете слаб антибиотик од кој што нема да имате резултат, па продолжувате со појак, па појак и така натаму. Значи, моја е да дадете не субдозирање, него да дадете правилен антибиотик. Затоа рековме, подобре пациентот да го држите 2 дена без терапија, значи да биде само со деконгестиви, да речеме, да направи микробиолошка анализа, па врз база на антибиограма да се даде соодветен антибиотик. Тоа е едно. Второ, значи, со толкав број на антибиотици, не може имунолошкиот систем да се одржи во нормала, нормално. Прво, го нарушуваме имунолошкиот систем, второ, нарушуваме цревната флора, нормално. Оно што го препорачувам за течињата, да се јават слободно кај нас во амбуланта, независно дали кај мене или кај било кој друг лекар, значи да се направи една еволација, може би станува збор па и за трети крајник. Значи не станува задното нос, може би воопшто не станува збор за синуси. Да се преклопат симптомите, да. Тоа сакам да кажам. Значи доколку се направи еволација фиброскопски и се види дека носните кавоми се проодни, да речеме, можеби станува збор за трет крајник, кој што го обструира пак дишењето кај дечињата. И не е потребен воопшто антибиотик во тој случај. Тогаш давате кортиконазален спреј, па доколку и така не се повлече третиот крајник, веќе се подвргнува на оперативна интервенција. И да го слушнеме второто јавување, ако завршите со одговорот, благодарам за господјата. Добар ден до вас. Ало, добар ден. Добар ден, повелете и вие со вашето прашање. Ја поздравувам гостинката, докторката. Благодариме и до вас. И дали може да се постави некое друго прашање, пошто е оториноларинголог? Ајде, поставете, верувам дека доктор Кириас... Јас имам еден проблем, неколку месеци имам вртоглавица, односно губење на равнотежа. Добро. Што се лечи то нешто? Добро, благодарам за вашето прашање. Доктор Кириас, пред одговорот да ги видиме вториот блок реклами и веднаш во продолжение од Фактор Здравие, господјо, ќе одговориме на вашето прашање. Кога сте нервозни, психолошки напнати, кога не можете да заспиете, со еден збор, кога сте под стрес, не секогаш помагаат само медикаменти. Мој избор, а воедно и моја препорака, е Вамекс. Идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмелј. Вамекс е одлично решение во справување со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мир на ноќ. Користете Вамекс. За индикациите, ризикот од употреби несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете Г132 Plus Natural. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви го препорачувам на сите, особено на повозрасните. Земете Г132 Plus Natural и имајте долг и здрав живот. Јас успеав, следете ме. Gay Kids ви го најавува новиот хит, ова не е шега, ова не е виц. Ова не е шега, ова не е вид, за сите деца, биде гекиц. За си
силен имунитет за здраво детство. G-Kids. iHospital Priština работи со Relax Laser, најсовремена CES технологија за отстранување на вашата диоптрија. iHospital ја враќа вашата насмевка. Центар за плодност Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски 44 на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо дијагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Јас сум Роса. Доаѓам од највисоките планински врвови и бистри извори, каде планината ги добира облаците. Се раѓам со секое утро, кристално чиста и јасна, природно избалансирана, ниско минерална, создадена за секој ден и секој член од семејството. Роса, свежена од највисоките извори. Воспаление на синусите или синузити се денешната тема во Фактор здравје, тема која што ви ја доближуваме преку гостувањето на примариус доктор Маја Кириас, специјалист хирург оториноларинголог од јавната здравствена установа Универзитетска клиника за оториноларингологија, дел од кампусот клиники Мајка Тереза во Скопје. Продолжете да се јавувате доколку имате интерес и доктор Кириас да одговориме на господјата со вртоглавиците. Значи, вака, вртоглавицата може да биде од многу различни, значи, етиологија, односно од различно потекло. Оно што треба пациентката да го направи, значи дали може би вратната кичма прави проблем кај неа да настанат вртоглавици, може да биде пореметена периферна циркулација, може да, значи треба да се направи кај нас на клиника, калоричен тест да се види дали е од оториноларинголошка природа или не. Значи потоа кажав, вратна кичма да се сними, пролактинот да се испита, тоа се неколку основни работи кои што би требало да ги направи пациентката. Уште еднаш да повторам, на нашата клиника да направи калоричен тест, биохимиска анализа во која што ќе испита пролактинот да евентуално да не е висок, рбетниот столб да нема некоја спондилоза која што прави притискање нели на тие нервни завршетоци и периферна циркулација која што се прави со доплер на кардиологија. Да, тој сепак овие симптоми заеднички за повеќе специјалности. Да се вратиме на она што го споменавте во однос на третманот, како се третира акутниот синузитис. За хроничниот споменавте некои аспекти. Значи, за акутниот синузит кажавме дека се дава антибиотска терапија, се даваат деконгестиви, за намалување на едемот на слузницата на носот и воедно се дава симптоматска терапија, нели рековме доколку постои висока температура, треба тоа нормално се третира со било кој антипиретик. Во однос на хроничниот синузит се дава кортиконазален спреј најчесто, меѓутоа треба да се користи во подолг временски период бидејќи пигот на дејство на овие спрејеви е по некои 3 недели. Така да краток период на користење на овие спрејеви не е пожелно и нема да има ефект. Кортико назален спрей кажавме, кортико орални препарати и антихистаминици најчесто даваме. И ја споменавте хирушката интервенција или хирушкиот третман. Така, кој индикацијата или кога тоа се применува? Така. Значи доколку се увиди дека овој хроничен синузит по одреден период на тетирање не постигнува резултат, во тој случај треба пациентот да се подвргне на хирушка интервенција. Кажавме дека компјутерската томографија покрај останатите методи ќе не биде како еден параметар што и како треба да се направи од хирушките интервенции. Има едни два, да речеме, по мене фаворизирани методи кои што се за овие интервенции, тоа е ФЕС методата, ендоскопска метода при која што ФЕС методата и радиофреквентна метода. Со двете методи постигнуваме еднаков ефект, односно што се прави.
кажавме дека одводите на сите синуси се наоѓаат во носот. Кога постои задебелување на носната слузница од било која природа, тие треба да се отворат, да се овозможи вентилација и дренажа на самите синуси. Така да понекогаш и немате, и не е необходно да се направи класична оперативна интервенција, бидејќи синусите може да се решат и на неинвазивен начин. Да, радиотерапијата или радиофреквентната терапија, така, споменавте, може малку повеќе детали за неја, дали треба посебна подготовка за пациентот? Значи, за радиофреквентната не треба. Дали во анестезија се изведува, така, колку трае, знам дека пристапот е индивидуален и посебен кај секој пациент, но сепак. Така. Методата е краткотрајна, значи неки од 10 до 15 минути се изведува во локална анестезија, она што е необходно, што ни е потребно да се направи предходна евалуација на пациентот и етиологија од што е настанато, нели да знаеме за постоперативниот третман, односно што пациентот треба да прима. Се изведува, кажавме, во локална анестезија и во амбулантски услови се реализира самата метода, значи хоспитализација. Хоспитализација не е необходна, тампонада по интервенцијата нема, бидејќи немате карварење. Од дали самата деца метода може да се изведува, да, или минимум може возраст, да се изведува кај дечиња кои што која имаат возраст, да речеме, над 10 години, бидејќи останатите па и не многу да соработуваат. И оно што сакам уште да ве прашам пред да ги потсетам уште еднаш гледачите на 609-1925 и 609-1924 да постават прашање, е фактно дали акутниот синузитис или воспалението на синусите кој што е акутно, од акутна природа, може да премине во хронични, во кој случај тоа се случува. Така. Но да го слушнеме, ајде, еве сепак следно јавување имаме на линија. Добар ден. Ало? Добар ден, господи. Добар ден. Повелете и вие, ве слушаме. Јас сум една баба. Прво поздрав до докторката и до вас. Ви благодарам. Да. Бабата има ли име или немате име? Се шегувам. Марија, Марија. Да, многу убаво име имате, затоа кажете го јавно. Благодарам. Пред едно два месеца се разболев. Многу кашлав, душо. Многу долго кашлав. И после кога ми пројде тоа, го изгуби сочетот за мириш, ништо не осеќам. Добро. Само некој интензивни, да речеме, кром и така нешто. Не знам од што е тоа, дали од кашлав прилично долго. Дали вам доволно се отвори или ви значи, треба доволно, уште некој податок? Значи веќе долга кашлица, која што мене ме асоцира на алергиска компонента, на алергиска реакција. Ви благодарам, господјо, и се најдобро ви посаквам. Мислам дека треба да се направи кај пациентката или алерготест, или имунологија, да се испитат крв, да се испитат вкупните имуноглобулини Е. Да се утврди дали постои алергиска компонента кај пациентката со оглед на пролонгираната кашлица. Се таа може да биде од вирусно потекло која што после направила нели нормално некоја кашлица која што презистира 2-3 недели, меѓутоа доколку е и подолго време, кажавме алергијата. Вичеството за мирис е изгубено, да, рече господијата. Мислам дека алергијата е присутна тука. Или на пулмологија, значи да се направат испитување, или на имунологија да се направат испитување во однос на алергијата. Благодарам, господјо Марија, и до вашето јавување и прашање. Добре дојде, посакувам до следното. Добар ден. Ало. Добар ден, господи, и до вас. Јас сум на линија. Да, вие сте. Не знам кој е таму, но овде Илија, повелете. Ајде, треба едно прашање да поставам до гостинката. Да, ако треба, повелете. Ајде, јас сум, а меве други ги слушам се јавуват. Не, вас ве слушаме, господјо. И како мене ме слушате? Не. Да не ви е пуштен нивото на вашиот телевизор или тонот, намалете го и зборувате во слушалка. Може би ехо слушате? Да, ми ја ме... Друга ве слушам. Јас ве слушам одлично, еве доктор Кирјас. Да, повелете, ве слушаме. Да, ало. Да, ве слушаме, зборувајте. Долги години имам само тоа што носот ми тече, а немам никакви болки, ни во челото, ни меѓу очите, ништо. А ако не ставам бенил капки, не можам да спијам ноќе. Само претежно ноќе, дење немам мака. Добро. Дали ова доволно и јасно за некој словен? Да, ова веќе станува веројатно за некоја хронична форма на некој риносинузит, бидејќи станува збор за перзистентно и долготрајно течење на носот и колку што можев да воочам од разговорот на пациентката, има назален говор. Значи, повторно кажувам дека треба да се направи евалуација со фиберскоп во амбуланта, орла, било која или кај нас. Да, благодарам и за вашето јавување. Добре дојде, повторно посакувам на следната господја или господин, ке видиме. Добар ден. Ало, добар ден. Уште една господја. Добро дојде, сте и вие, повелете со вашето добар прашање. Ден. Добар ден. Се извинувам, дали може да прашам нешто од докторката во врска со синуситис? Да, повелете. Јас боледувам од синуси веќе долги години, сум на 48 годишна возраст, меѓутоа боледувам од синуси уште од дете. Значи, хронични синуси имам. Па,
Мислам, кога ќе ги добијам, обично ги добивам така ова време или почетокот на пролета. И тоа се јавува секоја година. И сега ме интересира, се лечам со антибиотици, со риноко и така ми даваат матичниве лекари. Меѓутоа, ме интересира дали има некој лек што ќе доведе до трајно отстранување на синусите. Мислам, повеќе да редме да не боледувам од синуси. Дали тоа со оперативен зафат или има некоја друга метода? Тоа ме интересира. Да. Бидејќи ова се повторува секоја година. Што ме е хроничен, да, веќе кажа доктор Кириас, благодарам. Сакате да одговорите или да се надоврзаме кога акутните преминуваат во хронични синузити? Да, ново ќе се надоврзам да, сега. Повелете. Значи, акутниот синузит, доколку е неправилно третиран или доколку не реагира на терапијата, ако се дава, рековме, не по антибиограм. И не на времено, како што рековте. Во тој случај може да пройде нормално, како и секоја инфекција, која што не е правилно третирана или не е третирана, да пройде во хронична форма. А пациентката најверојатно и покрај зимањето на сите овие, може би сега, знаете како, некои од овие што се назални кортикоспреви одат на рецепт и се под фонд. Меѓутоа се и може би послаби. Може би треба да се проба и со појак кортикопрепарат. Ова се нагајам, бидејќи пред се мора пациентот да се види, да се евалуира неговата состојба. Сметам дека хроничните синузити кои што се евалуваат посебно во одреден годишен период, да речеме пролет и јесен, повторно се од алергиска природа. Треба да се направи оперативна интервенција и би била пожелна, бидејќи дренажата на самите синуси ќе биде многу и вентилацијата многу подобрена. Терапија дека пациентката треба да прима во одреден период од годината, треба, и тоа е најубаво февруари за да биде спречено целогодишно тоа. И рече господјата, дали со хирурски третман, ако се изведе, за секогаш се решава да, проблемот? Да, би се. Значи, со хирурски третман би се. Меѓутоа, знаете како, никогаш во медицината немате 2 и 2, 4. Значи, да. Секој пациент ви е индивидуа за себе. Повторно ќе нагласам, доколку вашиот имунитет падне, значи, вие можете хирурски да направите интервенција и да взимате и кортиконазални препарати. Меѓутоа, ако вашиот имунитет е сосема доле, тоа повторно нема да биде доволно. Значи, навиките треба да се вратат, да, или да се воведат нови. Кога го споменуваме имуниот систем, го споменавте Г132 како антиоксиданс, да. Дали во овие случаи кога ќе се направи хирушки третман може да се зема како дополнителна или како додаток во исхраната, како терапија? Он е исклучително добар, исклучително добар заради тоа што пациенти кои што имаат имунодефиценција делува исклучително добро. Значи, ја почнувам прво од себе. Хиперактивна сум, 24 часа морам да функционирам, а функционирам изузетно добро. Доколку не земам суплементи, веројатно имуниот систем им бил ужасен. А и не вие само работата во тие 24 часа, имате гостување да во фактор здравје. Се шегува ме растрвожи, да. Треба два германија. Научната, нели, дејност која имате покрај практичната, но да го слушнеме, ајде следното јавување. Да. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Ало, добар ден, господин. Одлично ве слушаме, повелете. Може едно прашање, само ве молам да, да ми поставите? Да. Вака се, имам јас керкичка 21 година, а дали тоа може да се однесува во врска со грлото, има болки во грлото на таа тема? Добро, дали ва доволно грло и синузитис поврзаност? Доволно е, знаете како, синузитот, кажа, риносинузитот, знае да направи сливање на секрет кон грлото нормално. И кон долните дишни патишта, сигурно. Да, и кон долните дишни патишта. Меѓутоа, ако е само прибор на булката во грлото, тогаш не е риносинузит. Тогаш е веројатно парингит или тонзилит. По моје би требало да се направи еден бриз од грло и да се направи преглед повторно за да видиме дали станува збор за некој друго заболување евентуално. Да. Благодарам и за вашето јавување и веќе го споменавте имуниот систем. Рековме дека тој треба секогаш, буквално секогаш да се држи на високо ниво или на готов, што би се кажало, што е нешто дополнително како препорак или совет може да се даде за лицата кои што имаат дали акутна или хронична форма на синузитис. Оно што треба да се каже за сите ниви, дека треба да се одбегнува простории кои што се зачадени или задимени. Треба да внимаваат исто така да не бидат пушачи по можност или да не се во близина на пушач, што ако е тоа воопшто возможно во денешно време, нели, ќе повторам имуниот систем и да не земат антибиотици на своја рака. Значи, кажав дека е многу битно и не случајно постои микробиологијата. Значи, добивате за ден-два резултат, подобро почекайте без терапија, со некој деконгестив или пак со некои капки, отколку да земете антибиотик кој што е несоодветен и
личењето да биде во долг временски период. И што е она во однос на морето и морскиот воздух? Дали го препорачувате? Оти обично знам луѓе со синузитис, така. Им се препорачува посебно во раните, раните утрински часови да пешачат покрај море. Знаете како хигиената на носот е исто така многу битна. Не случајно изотоничните раствори и солените раствори се многу добри и се препорачуваат предавање на било која друга терапија на носот, дали е тоа кортикотерапија или деконгестивот, така да. Така да солената вода у секој случај е исклучително добра. Значи морето делува извонредно. Топлото време делува исто така исклучително добро. Не би можела да го негирам, значи по мене тој период извонреден и за синузита и за мен. И оно што сакам уште да ја прашам кога зборуваме за синузитис или воспалението на синусите, рековме дека компликациите може да се случат дури и на белите дробови или долните дишни патишта, која е најстрашната компликација или дали можеба да биде животно загрозувачка состојба? Или да го слушнеме кратко одговорете, ми имаме уште едно јавување. Да. Може да се случи на белите дробови доколку станува збор за алергиска компонента. На белите дробови, значи само во тој случај се случува, останатото станува на орбиталните компликации и менингитис. Ако станува збор за акутен синузит од бактериска природа. Благодарам и за овој одговор, а еве го и последното јавување за денеска. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, добро дојдовте и вие кај нас на гости, повелете. Ја имам 13 години, ако може нешто да прашам гостинката. Да, повелете. Ја имам псоријаза, дека имам на лицето и на нозете. Псоријаза, и ако може да ми кажеш што да се мачкам. Сепак ова не е во ваш домен. Затоа јас со задоволство би кажала, меѓутоа сепак не е мој домен да се мешам. Да. Ова би требало дерматовенеролог, односно кожен лекар да го реши. Може би станува збор за некој јавтоимуно заболување. Значи, два момента само можам да посочам на девојченцето да се упати и на кожен лекар, меѓутоа и на Институт за имунологија. Сепак таму соодветен одговор ќе ви дадат и решение. И за крај, дали остана нешто што јас не ве прашав, а сакате да кажете, ова ретко се случува во фактор здравје? Па не е за моне што би можела да кажам како за крај, дека... Пак доаѓаме до имуниот систем, да, да не како што и почнат, да не се третираме сами. Да. Значи, доколку увидиме дека постои некаков проблем, да се упатиме кај матичниот лекар или кај оториноларингологот кој што постои во нашата близина, за да не се лечиме сами. Да. И оно што е важно, кога има некоја симптоматологија или проблем, секогаш да се побара стручна лекарска помош, бидејќи ненавременото, рековме, и несоодветно третирање на синузитисот може да може да направи, кажавме, голема компликација, а најстрашна, кажавме, менингитот, бидејќи гнојната компликација која што може да ја направи бактериската инфекција е нешто страшно. Да, ви благодарам за ова гостување, за сите овие корисни информации од научен и практичен аспект што ги донесовте и да не ве чекаме толку долго пак да дојдете во фактор здравје. Благодарам за покана во вашата мисија. Да, гледачите се доказ за тоа, ви благодарам за поканата што ја прифативте и уште едно потсетување дека за областа оториноларингологија ве поканувам да се обратите кај примариус доктор Марија Кириас, која што е специјалист хирург оториноларинголог или нејзиниот тим колеги во јавната здравствена установа Универзитетска клиника за оториноларингологија, дел од кампусот Ники Мајка Тереза од Скопје. Ве поздравувам до утре и секое добро.